Во понеделник ќе се одигра финалето во Купот на Македонија во фудбал меѓу екипите на Работнички и Шкендија. За романтичарите тоа би било трета титула поред, додека за тимот од Тетово ќе представува прв трофеј од третиот обид. Горд сум на моите фудбалери кои стигнаа до седмото клубско финале. Ќе се бориме за третата титула. Знам дека нема да биде лесно, но тоа и може да се очекува од противник како што е Шкендија. Кратко потенцираше тренерот на Работнички Томислав Франц. Тренерот пак на Шкендија Бруно Акраповик се надева на добра игра, но и на крај на серијата на Работнички во ова надпреварување. Финалето помеѓу Работнички и Шкендија ќе се игра во понеделник во 20 часот на Националната арена Филип II.